Štovani gledači, dobro večer. Evo na povtorno zajedno, nedela 21 čas. Vjerujem da je ova naša večerašnja družina ki bide od blagoslov za svite nas, vidjeki ki prodolžime da je proučuvame Biblija, odnosno Stari od Zavet. Pred da odpočneme i ova naša večerašnja programa, bi sakal samo da ja spodelam ova emisija, su ušte na nekoj socijalnim mreži, da možete ete i tije da ja sledat ova naša večerašna programa. Vjerujem da ste dobro, deneska beše topol, žežog den, no eve popladne malce, barem u Kavalarci osveži, se naoblači i poprijatno je bi rekle. Kako je da je, eve svega je već 21 časot, vjerujem da ste doma ili može bi u vašem dvorište ili pak imate neke prašetka. Vi koji ja sakate Biblijat i je izučuvate, večerva ke zbruvame za izlegovanjeto na Izraelcite od Egipet. Samo da se podsjetime, v poslednoto predavanje, odnosno družini, razmisluvame za Paskata, koja Gospod mu kažel na Mojse što da podgotvat i što da napravat samite Izraelci za da bidat подготвени за избегување од Египет. Ги проследивме и оние 10 зла, кај што на крајот фараон попуштил, морал да го пушти народот да излезе, бидејќи кога му починало неговото дете, неговиот единец, тој веќе не можел повеќе да издржи, рекол, одете и повеќе да не ве виде. Меѓутоа се предомислил и како што видовме, ја пратил својата елитна војска да ја вратат та маса тие луѓе, израелци, повторно назад во Египет. Меѓутоа знаеме што се случило, поминувањето преку Црвеното море за израелците било избавување, а е за египетската војска трагедија и тие се утопиле, загинале. Сега ќе зборуваме значи за самиот чин на излегување од Египет. Таа вечер, кога ја славеле Паската, Мојсе им рекол на израелците да бидат опашени, односно подготвени, облечени, собовки, се оно што требало да го понесат со себе, тие требало да го подготват. И на знак кој ќе добијат да ги напуштат своите домови и така да заминат. Ова размислување се темели на Втора Мојсеева, 12 глава, 34, 50 до 51 стих и 14 и 15 глава, значи во Втората книга Мојсеева, вие може да проверите, почну гледачи во вашите Библии. Замислите, почитувани, имало околу 600 мажи, подготвени за излегување. Библијата вели, тргнале околу 600.000 мажи, не сметајќи ги децата. И многу други придојдени отидоа со нив. Замислете, тогаш ги сметале те мажите како носители на глава на семејството, тука се нивните сопруги, но имали по 5-6 деца. Тоа били некаде околу 2 милиона луѓе. Но овде текстот вели имало и други луѓе придојдени, значи имало и египчани кои со така ги напуштили своите домови затоа што израелците им зборувале за една ветена земја, кај што тече мед и млеко. И тие се полакомели и се рекле, еве, можеме или ние да тргнеме со вас? Тие рекле, можете, и тргнали. Затоа текстот вели и многу други придојдени. Но, на жалост, тие египчани ки им прават проблеми подоцна додека патуваат низ пустината кон ветената земја. Народот со себе понеле и многу број добиток. Значи, освен себе си што се понеле, понеле и добиток стока. Добили награда, добили подароци, злато, сребро, обетки, подароци од самите египчани и тоа тие го понеле со себе. Тој ден на излегување евреите подосна го славеле како чин на Пасха. Значи, кај што јаделе јагне, печено, заклано, односно, ниједна коска да не му се скрши, имало зеле и тоа било символ, значи, на Христа Исуса, кој ќе биде подосна раснат. Наместо да тргнат по патот што водел директно во Ханан, но преко филистејската земја. Тие тргнале по друг пат. Господовиот правец на нивното движење го насочил, Господ, значи нивниот правец на движење го насочил малку јужно
кон брегот на Црвеното море, зашто Бог рече да не се покае народот кој ќе види војна па да се врати во Египет. Значи Господ имал друга релација, да не оди преку филистејската земја кој што биле ратоборни, воинствени тие луѓе, Бог ги сочувал и отишол на јужно, им рекол додат преку југот, преку Црвеното море. Бидејќи филистејците, сметајќи ги за робови што бегаат од своите господари, не би се притеснувале да ги нападнат. Значи, филистејците би ги нападнале секако израелците, кога ќе слушна дека тие го напуштили Египет, мислејќи дека побегнале и да може да ги вратат повторно назад. Бог зато предвидел друга маршрута, друг пат кој ќе биде по-безбеден и полесно да стасат. Откако појдоа синовите Израелеви од Сохот, се утврдија во Етам, при крајот на пустината, Бог ги водеше по патот дење и ноке. Гледате, почитувани гледачи, ноке патувале. Бог им дал посебни облаци, тие облаци светеле, им го осветлувале патот, а дење одмарале, зашто било премногу жешко. Тие облаци повторно им правеле сенка да се одмарат. Колку е Бог добар? Бог навистина подошна ќе им даде и вода во пустината, и храна, мана, но ќе видиме за тоа подоцна. Недно од најубавите, најутешни места на пророштвото во Исаија се зборува за столбот од облак и за столбот од оган. Значи, тој стол кој го сочинувале група ангели и всушност ги воделе израелците околу 600 мажи, а замислете тука си жените и децата. Значи, преко 2 милиони луѓе излегле од Египет и се упатиле кон ветената земја. Израелците оделе преку едно стушено пространство, слично на пустина. Веќе почнале да се чудат каде одат. До тогаш тие не виделе пустина. Били во Египет. Колку толку имале шатори, спиеле, се одмарале, имале храна, барем три пати на ден. Облакот, без задржување, продолжил напред и тие оделе по него. Тогаш Господ го упатил Мојсија да скршне во една карпеста клисора и да се логора тука непосредно до морето. Му било открино дека фаронот пошол во потера по нив. Гледате сега, Господ го известува Мојсе, дека фарон се предомислил, ја пратил елитната војска да ги врати израелците назад. И Господ го скршнал народот, му рекол на Мојсе, скршнете тука поред ова карпа и тука застанете. А пред нив се испречило Црвеното море. Непосредно, после неколку денови, ти виделе облак напрашен од позади, а тоа бил израелската, односно египетската војска која се приближувала со брзи чекори, би рекле, да ги вратат израелците назад. Евреите се улогориле покрај морето, чие што широчина им се чинела непремостива пречка за понатамошно патување. Значи, сега веќе дошла пречка. Назад е војската на фараон, напред е Црвеното море, а од другата страна карпи. Едноставно, нема лекаде. Или ќе се удават во морето, или ќе се вратат повторно да бидат рабови. Мојсе бил мошне вознемирен, што неговиот народ има толку малечка доверба во Бога. Гледате, почитувани, колку сме ние маловерни. Такво чудо Бог направил, да фараон го пушти Израел после 400 години на робување, сега се оплашиле. Толку верата брзо кај човекот исчезнува. Знаете, убаво е се да ни оди на добро во животот. И тогаш ние сите веруваме, аплодираме. Но кога ќе дојат моменти кога не се предвидени, ќе дојат моменти кога ти се молиш на Господа, а тој како да молчи, како Господ отишо едноставно на годишен одмор. Што тогаш, како тогаш, нашата вера ќе обстане. Израелците сега кога се нашле пред то Црвено море, од позади египетската војска, едноставно Мојсе гледа како нивната вера полека почнала да опаѓа. Не било ниту малку лесно да се уверат масите на народот дека спасението треба да го чекат од Господа. Онака скудни во дисциплината и во самосовладувањето. Брго паѓеле во оган и биле непромислени. Тие немале некое воспитание. Тие биле робови. Тие биле такви, само да прават цигли, да прават, да дзидат. Ништо друго не знаеле. Невоспитани овде пишува. И Мојсе тешко со нив излегувал на крај. Не било ниту малко лесно. Чудесниот столпот од облак до тогаш го сметале за прекрасен Божи знак, кој им покажува
кога треба да тргнат и кога треба да застанат. Значи, тие виделе Божје присуство во тој облак кој дење и ноќе се појавувал, еднаш да ги штити од жешкото сонце, а ноќе да ги да го осветлува патот по кој тие ќе може да се движат. Така на нивниот заслепен ум Божјот ангел им изгледал како предвесник на пропаст. Гледате, кога Божите ангели управувале со нив, тие сега мислеле дека ангелот на смртта е дојден и за нив повеќе нема решение. Но сега кога египетската војска им се приближила, надевајќи се дека лесно ќе ги претвори во свој плен, величествениот облак се погледнал кон небото, преминал над израелците и се спуштил меѓу нив египетските чери. Гледате сега Господ што предвидел. Тој облак се враќа назад за израелците и застанува тука на сред пат, помеѓу војската из египетска. Пардон. Едноставно, тој облак застанал меѓу војската и самите израелци им била една врста како пречка да не можат понатаму да продолжат самите војници. И тоа не било доволно силно како аргумент тие да поверуваат уште повеќе дека Господ е на нивна страна. Тогаш, сепак, Мојсе ги охрабрил и вели текстот, се вратила надежта во срцата на израелците, а Мојсе го подигнал својот глас кон Господа. Господ му рече на Мојсеја, зошто викаш кон мене? Кажи на израелците, нека врват. А ти земи го својот стап и протегни својата рака врз морето и раздели го и нека минат синовите Израелеви среде море по суво. Лете сега Господ што му вели на Мојсеј. Мојсеј, не викај кон мен. Што имаш во рака? Стап. Удри по водата. И наистина, тука требало да покаже вера, почитувам гледачи и самиот Мојсеј. И самите израелци. И замислите што се случува. Текстот вели, а египчаните, гонејки ги, појдоа по нив среде море. Бог отворил морето за израелците. И тие еден по еден почнале да навлегуваат и веќе од другата страна некои излегувале. 2 милиона луѓе, тоа треба неколку часови да се помине тоа Црвено море. Но кога веќе биле на половина пат во Црвеното море, веќе египетската војска и тие навлегле по суво внатре. Облакот се тргнал и тие навлегле по суво во морето. Но кога излегол последниот израелец, кога египчаните дошле до половината на морето, Бог му вели на Мојсеј, ајде Мојсеј, повторно удри со стапот во морето. И Мојсеј тоа го прави. И водата се составува. И овде вели текстот дека сите војници, еве да учите, а во утринската стража, погледна Господ на египетската војска од столбот, од оган и облак и ја доведе во забуна. Тајствениот облак пред нивните восхитени очи се претворил во огнен столб. Тоа рековме кога Господ ги спречил. Сега тој огнен столб се крева и египчаните, иако биле во паника, биле изненадени. Што се случува? Се додека не поминал последниот војник, односно последниот израелец, облакот стоел. Кога излегол последниот израелец од водата, односно од морето, тогаш се крева облакот, израелците, односно војниците, трчат, итат по војската, односно војската по израелците, за да ги вратат повторно назад. Меѓутоа, што се случило? Кога осамнало утрото, израелскиот народ ги видел остатоците од нивниот силен непријател, оклупни лешеви, што ги исфрлило морето во пустинскиот брег. Гледате, почитувани, што се случило. Бог е силен и тој е денеска истиот. Израелците може да ги видат остатоците, лешевите, оклопите на војниците кои се подавиле во таа силна морска вода. Господ ги ослободил лично. Своите чувства ги изразиле во похвална песна врз Мојсеја слегол Божјиот дух и тој народот го повел во победеносна благодарна химна, прва и највозвишена од сите што им се познати на луѓето. И она позната песна може да читате во втора книга Мојсејева,
15 глава од 1 до 70 стих, што Господ, односно Мојсе, го фали Господа. Ја искажува својата благодарност. Овој возвишен фалоспев бликал од грлата на безброј илјадници Израелеви, израелци, како што се воздигнува глас од голема глабина. Песната ја прифатиле израелските жени кои излегле од логорот со дајрина и свирки, ги предводила Марија, сестрата на Мајсе. Тоа е прекрасна песна на благодарност, каде што израелците му одале почит на големиот Бог, зашто ги избавил од Црвеното море. И навистина, тој истиот Бог ќе го избави својот народ и во последно време пред неговото доаѓање. Ние спомнавме во минатата емисија дека имаше 10 зла. Во последно време, почитувани пријатели, ќе има 7 зла. Исто така страшни и големи, ќе покријат целата планета, но Божиот народ, оние кои се на вистинската страна, Господ ќе ги заштити на начин како што тој знае. Како што ги сочувал израелците, таму во Гесемската земја, кај нив немало комарци, кај нив немало смрт на децата, таму немало град, немало жаби, како што тоа го имало во другите делови на Египет, немало да се претвори крвта, односно водата во крв. Значи, едноставно, Господ ги заштитил. Тоа е доказ дека Бог ќе го штити својот народ, кога ќе дојдат тие последни 7 зла, кои непоследно ќе се случат пред второто Христово доаѓање. Ова песна на големото ослободување, што е опејана во неа, остава кај израелскиот народ почит кон Господа. Од столетие во столетие ја повторувале израелските пророци и поети како доказ дека Јехова е сила и спасение за оние што му се доверуваат немо. Таа песна не е песна само на еврејскиот народ. Таа однапред укажува на уништувањето на сите непријатели и на правдата и на бескрајната победа на Божиот народ. Пророкот од Патмос ги видел оние што победија како облечени во бело облека стојат на стакленото море, имаат харфи во своите раце и ја пејавели песната на Божиот слуга на Мојсија и песната на јагнето. Откровение 15 глава, 2 и 3 стих. И Давид се придружувал, не нам, Господе, не нам туку на своето име, дај му слава заради Твојата љубов и верност. Вистина, со таква љубов, со таква силна вера, била и песната проникната од ослободувањето на израелците од египетското робство. Слично на илјадници израелици, на илјадници израелци, и ние треба со цело срце и душа да го фалиме Господа за неговата милост и за неговите чудеса заради синовите човечки, вели царот Давид. Они што размислуваат за големата Божја милост и не забораваат ниту едно добро што го сторил Бог за нив, се проникнати со радост и му пеат во своите срца на Господа. Благословите што ги примаме секој ден од Божјата рака, а над се љубовти жртвата на нашиот Спасител, кој умрил за да ни ја стави во рака среќата на спасението и небесното блаженство, тоа треба да биде тема на нашите постојани благодарења. Значи, секојаш да му благодариме, почитувани пријатели, за животот, за денот кој веќе поминува, за новото утро, за храната. Ние сме толку скржови, би рекол, во тие благодарствени изрази кон Господа. Како да ни е тоа тешко. Господ тоа го сака, да ни му благодариме за денот кој помина. За уште една година во животот. Може би сите ни имаме различити причини зашто да му благодариме на Господа, но тоа никогаш да не го забораваме. Колкава жртва поднел Спасителот за ние да можеме да се наречиме Божи деца. Гледате, често тоа го забораваме, да кажеме фала ти Исусе што страдаше за нас, што го даде својот живот за ние да живееме. Мене ме почитува оној вели Творецот кој принесува жртва благодарница. Не мора ние денеска да принесуваме јагниња на жртва. Треба себе си да се принесеме. Своите зборови во молитва да му благодариме. Бог не бара веќе жртва. Жртвата е веќе сторена, направена. Тоа е Исус Христос кој се жртвувал,
кои се жртвуваат за нас. И затоа во своето провидение Бог ги довел евреите во таа клисура крај морето со цел во нивното ослободување да ја покаже својата мог во значителна мера и да ја понижи гордоста на нивните угнетувачи. Гледате, Бог со намера ги довел израелците во таа клисура за да испита нивната вера, дали сега Господ ќе најде решение, но да ја покажи својата мог, својата сила над оние поробувачи каде што тие 400 години биле во робство. И затоа тој можел да ги спаси на друг начин, но го одбрал токму овој за да ја испита нивната вера и да ја засили нивната доверба во него. И денеска и Господ ќе направи начини за да испита и твојата и мојата вера. Може би ќе дозволи некои проблеми, ќе дозволи нешто кое што не треба да ја покажеме. Како еден студент кој полага испит за да ја покаже својата зрелост, своето знаење. Зошто се тие испити? За да се покаже колку студентот или ученикот научил. Така да и ние сме сите студенти во нашиот живот. Бог дозволува понекогаш да пропаднеме во водата, не да се удавиме. Бог дозволил Петар да пропадне малку во водата за да осети, за да почувствува дека не сме да се подпира на своето јас, на својата гордост, туку на Исуса Христа. Тие биле написани, тие биле папсани и вџашени, но да не послушале кога Мојсим им наредил да тргнат напред, Бог не би го отворил патот пред нив. Гледате, ова реченица е многу важна. Ако не тргнале, Бог не би го отворил Црвеното море. Зошто? Зашто ќе покажат недоверба. Но кога веќе тргнале, ги наквасиле нозете, може би до петиците, или до колената, но тогаш морето се отворило. Тогаш водата се повлекла, како дзидови, и поминале преку суво, како асфалт. Бог не би го отворил патот пред нив, но со вера го премина Црвеното море. Како посува земја, вели апостол Павле во посланието до евреите, 11 глава, 29 стих. Слигнувајќи во водата, влегувајќи во водата, тие покажале дека веруваат во Божите зборови, изговорени преку Мојсеја. Сториле се што било во нивна мог, а потоа се можниот го разделил морето за да им создаде премин. Ајде ние да тргнеме со вера напред, почитувани гледачи. Да не се плашиме. Да, не е лесно. Но дефиницијата за зборот вера знаете како е. Вера е тврдо чекање на она што не го гледаме, а се надеваме во тоа. Како да го допираме со нашите очи. Тоа е вистинската вера. Нешто што не го гледаш, не можеш да го допреш, но веруваш дека е тоа така. И затоа Бог бара од нас, како генерација пред Неговото второ доаѓање, да бидеме генерација полна со вера. Големата поука што може да се извлече од ова важи за сите генерации, важи за сите времења. Значи, поука од ова што го читавме вечерва е важно за сите нас. Животот на христијанинот често е полн со опасности, и должноста што треба да се изврши изгледа многу тешка. Вообразениот често создава слика според која пред нас се наоѓа сигурна пропаст. Значи, тој што е гор, што е вообразен, тој гледа само на пропасти. Мислејќи дека, ете, нема решение. Но Господ, знаете, еден духовен писател вели, кај што ние не гледаме ни едно решение, Бог има илјада. Бог има илјада решенија, но многу е важно дали ние му веруваме на Господа. Истиот облак кој за египчаните бил голем мрачен зид, за израелците бил извор на светлина, што го осветлувала целиот нивни логор. Осветлувајќи го со своите бескотни зраци и патот што се пружил пред нив, така често и денеска. Обратите сега внимание што вели овде овој писател. Така често и денеска настаните што се дело на провидението на оние што се, сомневаат, им носат само темнина и очај, а на верните видело и мир. Гледате, израелците поверувале и Господ го отворил тоа Црвено море.
Тој истиот облак кој бил за израелците светлост и спасение, за другите бил смрт и дзид, пречка, кај што тие не можеле да поминат. И тука со часови цела ног се мотале, би рекле, војската на египчаните. Се до последниот израелец, кога излегол од Црвеното море, тек тогаш се кренал тој облак и војниците продолжиле. Така често и денеска настаните што се дело на провидението, на они што се сомневаат им носат само темнина и очај, а на верните мир. Патот по кој не води Бог може да поминува и низ пустини, и низ море, но тоа сепак е сигурен пат. И затоа Исус рекол, почитувани, јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај Бога или при Бога, Бога освен преку мене. И затоа да го следиме и ние вечерва, да одлучиме да го следиме Исусовиот пат. Тој пат е сигурен. Тој пат е обележен со крв. Иако на тој пат има и трња, па и самиот Исус имал трња на главата. Тој носил и крст, но тој пат е блажен пат, радостен пат, среќен пат, благословен пат, спасителен пат. Исус тој пат го проверил дека е безбеден. Сатаната ќе поставува пречки. Дали тоа ќе се вика Црвено море? Дали ќе се вика со друго име? Пречки и проблеми ќе има на нашот христијански пат. Но Исус вели, дојдете кај мене, сите кои сте уморни и обременети и натоварени. Јас ќе ви дадам спокој. Затоа, што не гледачи, е тука полека ќе превршиме. Значи, зборувавме вечерва за издигувањето на израелците од Египет, односно поминувањето на израелците преку Црвеното море. Во наредната емисија ќе зборуваме од Црвеното море до Синај, што се случувало. Таму ќе се случи нешто величествено. Господ ќе ги даде во пишена форма 10 Божи заповеди, кои веќе ги имало Господ соопштено и за и Ноја ги знаел тие 10 заповеди, и Аврам ги знаел, иако не биле напишени во пишена форма. Но тука ќе има потреба да Господ преку Мојсија ги напише тие 10 свети правила, да израелците ги слушнаат како поранешни робови, да ги учат таму или закачете ги на вратот и читајте ги наутро и навечер на вашите деца, на вашите синови и керки. Но вечера ние се охрабривме дека Господ не заборава. И кога ќе најдат пречки, и кога ќе најде Црвено море, и карпи, и војска, и затвор, па и болест и смрт, Господ е постојно со нас. Но дали ние ќе бидеме со Него, зависи од нас. Затоа моја желба и молитва е да не Господ благослови. Да не се плашиме. Не е лесно. Знаете, во една прилика во Библијата пишува за Јован Крстител, кој бил толку воинствен, немал што се вели влакна на јазикот, толку проповедал, и кога бил затворен, кога дошле Исусовите ученици да го посетат, тој им рекол, прашете го за Исуса, дали е тој или друг да чекаме. А тој го крста со своји раце, замислите. Значи, човекот си е човек, може да падне во депресија, да се изгуби, да се намали неговата вера. Но Исус го пофалува, Јована, дека не се родил човек од жена поголем од Јована. Наистина, Јован ќе заврши трагично. Главата ќе му биде отсечена. Бог ќе дозволи, зашто Јован тоа ќе го поднесе. Господ ја знае твојата структура, твоето тело, колку можеш да поднесеш. Но да покажеме вера. И во тие тешки моменти, Јован го полежал испитот. Многу херои во Библијата го изгубили животот. Скоро сите 12 апостоли починале на некој зверски начин, били убиени. Само Јован Богослов, најмалиот ученик, најмладиот, умрел со природна смрт. Иако и тој се нашол во затвор на островот Патмос. Но сите покажале чврста вера. Но тие се семиња, тие се семе кое се посеало во многу држави и благодарение на нивните проповеди, на нивните животи, на нивниот живот, никнале или се појавиле милиони и милиони христијани. Да не зборуваме за средниот темен век, кога навистина луѓе, жени и деца биле фрлани пред лавовите. И ние би се прашали денес, Господе, каде си бил тогаш? Зошто си дозволил да тие илјадници невини, недолжни луѓе загинаат и биват убиени?
Одговорот може би не го знаеме целосно. Господ ќе ни го тоа открие кој ќе се најдеме во новата земја, на новото царство, но наше денеска почитувани да му веруваме она што Господ го рекол. Јас сум со вас, Матеј 28 глава, јас сум со вас до крајот на векот, до крајот на светот. Нека Господ сите не благослови, нека ни помогне да се заакне нашата вера, бидејќи, гледајќи денеска ова што се случува во светот, и со самата пандемија, но и со војната која е поред нас, близко е до нас, до Македонија, но сепак пророштвото се исполнува, дека ке има војни, ке служите гласови за војни, ке има земјотреси, ке има пандемии, тоа се знаци кои укажува дека се ближиме кон крајот. Кој ќе дојде крајот, никој од нас тоа не го знае. Наше да чекаме, наше да веруваме, да се молиме, а Бог знае како и на кој начин да не заштити, како што ги спасил и самите евреи, израелци, од египетското робство и ги внел во ветената земја. Ние уште ќе го следиме нивниот пат и с какви се проблеми тие се случувале, додека не влегле во таа ветена земја. Наместо за кратко време да влезат, тие 40 години ќе лутаат во еден мал простор. Поради што? Поради нивното неверие. Поради нивната тврдоглавост, зашто ќе покажат подоцна многу неверие во Господа. А Бог постојано ќе им дава чуда. Најголемо чудо ќе биде паѓањето на мана од небото, таа небесна храна која ќе биде за да ги задоволи нивните физички потреби. Еве, почитувани, тука полека ќе завршиме. Би ви благодарам на вашето внимание. Посакувам добра ног, се гледаме во наредната емисија. А до тогаш, пријатно!